Државата да ги покрие социјалните придонеси на компаниите за тие да ја зголемат минималната плата на работниците. Ова е една од понудите на власта кон работодавачите која најде на одобрување од бизнис секторот. Од Конфедерацијата на работодавачи велат дека мерката е прифатлива, но таа ќе треба да се спроведе низ посебен закон за да не биде злоупотребена. Ние и на 1. мај за време на Економско-социјалниот совет разговаравме со поголемиот тим од владата, беше присутен и премиерот, каде што понудивме една варијанта, а тоа е за покачувањето на минималната плата да бидеме ослободени од социјалните придонеси. Нормално дека тоа ќе треба да се направи ни закон и ни посебна мерка во која не треба да се злоупотреби можноста, туку на вистина да се покаже, да се подаде рака остана на работодавачите кон работниците визави минималната плата, но сепак од тоа да имаме олеснување од самата држава за да можеме заеднички да го поднесеме товарот. Покачувањето на минималецот е најавено по летните одмори, некаде во септември. Бошков вели дека доколку на вистина власта ги покрие трошоците за пензиско и здравствено, за нив е прифатливо и тоа што зголемувањето ќе биде на половина од годината. Секако дека има се уште проблеми во трудоинтензивните дејности, меѓутоа многу мал процент па се исплаќа минимална плата генерално во државата, така да сметаме дека со оваа мерка можеме да ја подадеме раката на покажување и интерес работниците да си го зголемат својот стандард. И без разлика секако дека е на пола година. Но и покрај одобрувањето од работодавачите, сепак зголемувањето на минималецот, иако најавено за почетокот на јули, доцни поради анализите кои ги прави власта како да ги стимулира газдите да не даваат дел од платата во кеш. Премиерот Заев неодамна изјави дека е оптимист, оти со елиминирање на давањето плата во плико, минималецот може да надмине и 13.000 денари. Познавачите на проблематиката пак постојано сугерираат дека зголемувањето на минималната плата не треба да биде наметнато и законски регулирано, туку оти тоа треба да зависи од самиот пазар. Минималната плата во моментов изнесува 12.508 денари.